Ова е село Злести, Охридско, едно прекрасно место и што е најинтересно, од ова село потекнуваат луѓето во село Раштани Кичевско. Такви податоци добив од овие жители, што е доста интересно. Еве, едни пријатели што се запознавме денес. Многу малце знам. Само, ајде, ако сакаш, претстави се и кажи ми историјава малце за како се преселени луѓето од Раштани и како е настанато името Раштани. Јас сум Гоце Стојановски, од Злести. Јас сум многу млад да кажувам вакви работи, ама нешто што сум слушнал. Знам дека на времето, од кај манастирот наш, Пречиста Богородица, тука имало село Раштани се викало тоа село. И оттука во турското, дали се од запад, било селото запалено, и оттука се преселени дел во Кичево, во Раштани. Плюс, уште една ќе ти кажам, дека имаат сознанија дека на сам ден пред Богородица, тоа ше предвадена, од овдека има луѓе стари видено плас оган, од овдека оди во манастирот Кичево. Света Пречиста. Да, да, врзани со овие две цркви, претставува дека нашава е една од најстарите цркви, од 8 век дека била, старата црква, не нова. И има видено стари други луѓе прикажува кај нас дека дента пред Богородица, од овдека плас оган, замени према Кичево и си оди во Кичево манастирот. А кажи ми, пошто сте биле спортист, како е настанат клубот на Кичево? Јас по мое сознание дека Раштани е основано од Раштани, од Дебрца, Осломеј и Кнежино од Кичево и така клубот името го имаше Рок. По една буква од сиве села, првата буква. Е, благодариме на оваа информација, да сте ми здрави, живи.